Витишки долго во ВМРО денове се провеува и теза дека околу и за ВМРО се води традиционалната битка на влијание на старата војводска австро-унгарска релација, едната русофилска варијанта и другата која е од времето на СХС и така натаму. Не можам да верувам дека после 70 години или преку 100 години дека ова ВМРО е се уште во канџите на такви интернационални друштва или заговори на и теории на заговори дека некој раководи со Груевски и со Мјалков и со сите други. Чекам што раководи и со Орбан и со повеќе други. Тоа е истиот центар што ги раководи Груевски, не ги има смислено овие споменици, овие филмови, тоа е еден човек кој што многу убаво ја знае историјата, доктор по историски науки, што ги режира сите овие работи што ни се случуваат, а тука за жал се поврзани многу, многу други интереси. Не е само што рековме од една страна, од некогашната империја, туку има и повеќе други што се поврзани во истата таа мрежа.